За сега речните корита се стабилни. Нема големо покачување на нивото на водата, велат од општина Тетово. Состојбата со речните корита во општина Тетово во моментов е стабилна и направена е контрола на сите, посебно на оние кои во поплавите во 2005 година се покажаа како критични точки. Општинските власти истакнаа дека екипите се на терен и ја контролираат состојбата, која, како што велат, и покрај поројните дождови таа е стабилна, затоа што неодамна сите речни корита биле исчистени. Инаку, во текот на пролетните месеци, во координација со секторот за комунални дејности и со територијалната противпожарна единица од Тетово, беа исчистени сите речни корита, вклучително и речното корито на реките Порој и реката во Речица. Со оглед на временската прогноза, во очекување на пообилни врнежи од дожд во текот на овие неколку дена, екипите се на терен постојано, вршат надгледување на состојбата на водотеците во општината и доколку е потребна интервенција на некои места, веднаш се интервенира. Со тоа што се надеваме дека во текот на овие неколку дена нема да имаме потреба од поголеми интервенции и поплави. На почетокот од летово реката во Доброште се излеа после силните врнежи од дожд, предизвикувајќи штети во домовите на селаните, но сега таму состојбата е стабилна.